Благодарам, колега Ташев. Како беше, со што завршивте прашањето, колку пепелиште што направивме? Црвени брегови, да. Центарот на село Пепелиште и, да. Меѓутоа, колега, тоа воопшто не е важно што направиле нашите градоначалници, претходни двајца или Ајде се слушаме да се или вашите претходни двајца. Важно е сега што се прави. И јас и вие доаѓаме од различни партии, но од иста општина. И имаме иста цел, граѓаните на општина Неготино, жителите на општина Неготино да имаат подобар живот. Тоа е важното. А мило ми е со моите дискусии што конечно ви испровоцирав да се јавите и да кажете збор два за општина Неготино. Вистинска промоција. Не сум завршена, колега. Не сум завршена, имам уште. Зборувавте што сте направиле. Сакате да ви кажам? Еве сега. Катни гаражи нереализирано, рок 2018. Современ градски пазар, рок 2019, нереализирано. Градски плоштад нереализирано. Патна инфраструктура за секое населено место нереализирано. Асфалтирање на улица во населба Антигона, од вашата програма читам, 1500 метри нереализирано. Асфалтирање на улици низ градот нереализирано. За селата зборувавте, асфалтирање на две улици во село Криволак ви беше ветувањето, во тек. Имате направено 100 метри ставени бекатон плочки. Кажувам точно, значи, јас, рака на срце, како вашиот премиер што би рекол, тоа што сте го направиле, го кажувам. Изградба на канализациона мрежа во село Дуброво, нереализирано. Тампонирање и асфалтирање на две улици во село Дуброво, нереализирано. Асфалтирање на улицата од црквата до големото игралиште во село Долни Дисан, нереализирано. Докомплетирање на канализација во село Долни Дисан, нереализирано. Во село Црвени Брегови, нереализирано. Тампонирање, програмата, да, на градоначалникот е оваа. Тампонирање на улици во село Црвени Брегови, во тек, 100 метри тампонирано. Ово е ваше ветување, не е наше, колешке. Асфалтирање на улици во село Војшанци, 100 метри ставени бекатон плочки. Тремник, ништо немате направено. На ден пред избори, во сабота, Благодарам. Во сабота, не ми е завршено времето, имам уште време. Значи, во саботата дојдовте и истуривте Ти асфалт врз претседавач и дупките. Градоначалник се стана и пратеник полека. Завршено ви е времето. Колега Минов, ќе ве молам да не ме прекинувате. За да може да друг да добие збор. Ме деконцентрирате, зборуваме за локални патишта. Зборувам за локални... Тоа у Неготино се зборе, не у парламентот. Е, тука зборуваме, за тоа што... Заврши си ја мислата. Ќе си ја завршам. Зборувам за локалниот пат, влезот во село Тремник. На ден пред избори, пред очите на сите донесовте, немаше ни еден трактор таму, асфалт или цимент или шо беше веќе, ги затрпавте дупките кои што веднаш после првиот дожд се отворија. Беше срамно и жално е воедно за жителите на овие села. Редно е да почне градоначалникот наш да работи нешто.